Собственикот на зграда во градот Блумберг на југот на Германија сам си создал проблеми со тоа што не им плакал на работниците, тоест изведувачите на неговата зграда. Имено тој наводно му должел на изведувачот 4,9 милиони евра, а откако на изведувачот му здосадило да ги чека неговите пари, збеснал и одлучил да се одмазди на интересен начин во средата во 7:30 наутро. Со багер тргнал на зградата и ги срушил скоро сите балкони на неа, како и соседните ѕидови, предизвикувајќи на тој начин штета од речиси половина милион евра на ново изградената зграда.